mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Добредовте на фреквенцијата на Радио Равело, се вклучуваме во живо 10 часот и 5 минути на вечер. Го започнуваме 184-тото издание на меѓупросторот на Радио Равел, насловен Мезанин. Ја слушнавме темата Bare Naked како вовед во она што вечерва следи во следните 2 часа, а тоа е на радост на многумина првото остварување на домашниот бенд Bay the Fish. Конечно, Bay the Fish излегуваат на пазарот со еден фантастичен албум кој се одржи вкупно 10 теми, по многу-многу музицирање зад себе. Го имаме пред нас Look Up, кој вечерва ќе го преслушаме во целост. А исто така, очекуваме во студиото да дојдат и Огнен Анастасовски, еден од членовите на Bay the Fish, заедно со Валентина Миновски и Нена Тонкин, како и Неле Кей или Ненат Недилков, човекот кој гостуваше во Мезанин пред пар месеци.
Инаку, човекот кој стои зад етикетата Ego East, за која всушност е издаден албумот Look Up на Bay the Fish. Додека не влеземе во студио со момците да поразговараме за нивните планови за воиднина, а и воопшто за првото остварување на Bay the Fish насловено Look Up, одиме со музика од домашната музичка сцена. Ајде на почетокот ќе се подсетиме на веројатно двата највпечатливи албуми од минатата 2006 година на македонската музичка сцена, тоа се Свиленка Спат или Silky Way на String Forces, како и второто студиско остварување на Мугер Фугер. Од Silky Way слушаме две теми, веројатно доста често вртени ќе ги препознаете, а од Мугер Фугер исто така ќе направиме еден малечок избор на теми. Одиме. Mezzanine. Yeah.
96 FM. Mezanin. Еден, два, три. Мезанин.
Мезанин. Како квалитетно звучи македонската музика во 2007 година, доказ се токму вечерашното издание на Мезанин. Во предходниот блог ги слушнавме Скриено убавино и Јас сум ти на String Forces од нивниот албум од минатата година Silky Way. Додека пак последните две теми што ги слушнавме беа Гаврило Принцип и Мугер Фугер 2 од истоимениот албум од минатата година на скопскиот бенд Мугер Фугер. Значи вечерва главна наша тема ќе биде новиот албум на Bay the Fish Look Up, кој ќе го преслушаме во целост низ муабет со Огнена Анастасовски, кој треба гостува во нашето студио заедно со Ненат Недолгов. Но до тогаш, како што споменав и како што ќе направиме во следниот период, продолжуваме да слушаме македонска музика. Одиме со Пиколомини и синглот Better Place, еден од поинтересните минатата година, а потоа ќе го чуеме Пиколомини и суперработка на темата Деца на сонцето, поместена на албумот Bastion Works and Reworks. Ова е Пиколомини. Second time.
Деца на сонцето, ова беше интересна преработка на Пиколо Мини на култната тема на Бастион, издадена 83-та, а преработена токму на почетокот на оваа 2007 година. Едно интересно издание кое е насловено Бастион Works and Reworks, на кое македонски бендови ги преработуваат темите од единствениот албум на Бастион, издаден 83-та година. Океј, вечерашното издание на Мезанин го продолжуваме со Неле Кеј или Ненат Неделков, односно Ненат Неделков или Неле Кеј, човекот кој исто така минатата година направи еден од најинтересните синглови на македонската музичка сцена, Ефтин автомобил, тема која всушност ја чуеме токму сега, а потоа ќе го слушнеме и неговото алтер его кое се вика на електронски гуру со преработката на темата на Бастион Месечина во Шолја. Одиме. Nothing.
everything in my neck. I'm clean. I was falling down. What was crashing down when my world was gone? Upside down. I was falling down. I was crashing down. I was going blind. I was falling down. A cup of fluid splattered my mouth. I was falling down. Месечина во Шуља, во интересна преработка на Електронски гуру, односно Ненад Недилков, човекот кој гостуваше пред некој месец во нашето студио, и тогаш се уште не беше излезен овој проект на Бастион Works and Reworks, и нели не беше баш сигурен дали оваа тема ќе влезе во како дел од оваа компилација, но сепак се работи за фантастична преработка и таа го најде рамноправно своето место токму на оваа компилација на преработки и оригинални теми од Бастион. Океј, чисто за информација, Нели Огнен тргна кон студиото на Радио Ревел, треба се појава за 10-15 минути. Фино време кое ќе го пополниме со Pay the Fish и со три нивни теми. Се работи за три интересни преработки. Стартуваме со една од малку по-старите преработка на темата Мисис Робинсон. Наистина фантастична преработка од страна на Bay the Fish. Кога сме веќе кај Бастион проектот и Bay the Fish учествуваат со една преработка, се работи за преработка на темата Colors. И на крај овој блок предодиме официјално со разговорот и со комплетно преслушување на Look Up, првото издание на Bay the Fish. Овој блок ќе го заокружиме со преработката на темата на String Forces Јас сум ти. Еве три фини преработки од Bay the Fish, да чуеме. About it, shut about it when you've got to choose.
Every way you looked at it, you lose. Where have you gone, Joe DiMaggio? Unleash and journey slowly, eyes to you. What's that you say, Mrs. Robinson? Joe and Joe has left and gone away. Your colors, black and white, always the same little colors, the sea colors, colors insane, the black and blue, you're changing colors again. Eyes dry, a little pink, sexy purple rain. Always the same little colors, the sea colors, colors insane, black and blue, and you're changing colors again. The color that suits you right is my color, your color bright. The color that suits you right, the color of my heart. The color that suits you right is my color, your color bright. The color that suits you right, the color of my heart. Thank you.
него звукот. Мезанин. Тоа беа три одлични преработки на Bay the Fish како добар вовед во неговото, односно во нивното автентично ново прво студиско остарување насловено Look Up, кое излезе еве официјално ми се чини минатата среда, да, на промоција во клубот Сектор во Скопје, каде што бендот заедно со музичарите од бендот Огнен Анастасовски, Валентина Миновски и Ненат Тонкин настапија во живо и го промовираа своето прво студиско остварување, кое звучи навистина, навистина фантастично. Ги очекувам, уште еднаш ќе кажам, Ненат и Огнен да дојдат во нашето студио. Фино е, подгреваме атмосферата. Додека не се појават, сепак одиме со влез во новото остварување. Ја мисле, прво ќе направиме мувет, па ќе го преслушаме во целост. Ама нема врска. Everybody Says, Bare Naked, Can I Really Help, за влез во Bay the Fish, Look Up, уживајте. Everybody said it's impossible not to fall in love with it. Everybody says it's possible, I have fallen in love with it. FM Mezzanine. Yeah.
say. I get to know, I get to say. But do I get to play? You get to know, you get to say. Radio Ravel 96 FM. Mezanin, mezanin, mezanin.
Американци, ја винајавува в цело време се качи ја во колата, ефтин автомобил на нелеп, идат на ама, па да не им се расипа. А ефтин, принцип, да. Да? Со шо дојате? Со Југо. Еј, добро да. Е, функционира на ладново. Супер е, да. Супер. Здраво за Ненати за Огнен, кој ги најавував уште од 10 часот и драго ми е што конечно дојде во нашето студио. Вечерва го промовираме Look Up во едно првото издание на Egoist, издавачката куќа на Ненад Неделков, и во едно и првото долго очекувано издание на Be The Fish. Како е, момци, добри сте, задоволни од сето она што излезе како производ? Јас треба тек да бидам задоволен. Да, он тек ке биде, јас сум веше. Со Нели имавме една добра зафрекација пред некој ден кога се договаравме за разговор, дека Egoist дефинитивно оваа година ќе одбележи во Македонија, пошто со 4 изданија кои ги планираш до крај на 2007, веројатно ќе бидеш единствениот издавачка куќа кај нас так изведја. Во прва година на работа сигурно ќе бидам првиот шерпуни сам, веројатно, да. Супер, ајде се навратиме минатата среда, клубот беше Сектор. Така. За жал не успеав да дојдам, бидејќи промоцијата се случуваше токму во истиот термин кога оди емисијава. Ајде, како помина промоцијата на Look Up? Прво беше многу гужва. Значи, тоа што не изненади. Имаше многу народ, значи никој не успеа ни да влезат. Има поплаке од тоа што имало влезница од 50 денари. Само 50, а тоа да. Па не, тоа е целата работа, целата забавно е и настана. Фактички направивме да биде на почетокот, тие што ќе дојдат на време, значи дошле за промоцијата, не платиат ништо, а во склоп на пошто на журката Ким Кили, кој секоја среда се случува таму, така е направено, секоја среда се плаќа 50 денари, тоа е донација за они што ја прават журката. Така да фактички мало недоразбирање изгледа. Не, не има врска, не е тоа проблемот, е дека нема проблем. Лошо изгледало се до тоа. Имало и луѓе што поминало, не, што е има луѓе што знаеш, влегле на врата, платиле 50 денари, а не виделе дека стори не им кажале на врата дека гужва и ќе дојат на врата, ќе се излезат, така тоа општо не е оферта. Стојат на маскара. Тоа не е врска со нас. Нема врска. Како беше од не, мада сакам ја да кажам, пошто не, извини, не е наша да се правдаме, значи тоа се деси така како што се деси. Влегол, не влегол, јас се надевам дека сите тие, значи имаше попрелично коментари на интернет и на сегде, дека било за нигде. Шо, у принцип, мислам, мене тотално не ме интересира дали било за нигде или не. Мене ме интересира да ние таа вечер си отсвиревме тоа што сакавме да го направиме. Значи, имаше грешки во организацијата, тоа е едноставно се деси така, затоа што никогаш предходно не сме го правиле тоа. И ќе биде вајда боља наредниот пут, така да знаеш. Сите што сака да видат имаат шанса сега. Да, ќе свириме уште пуно, да, така да ќе биде се окей. Тоа беше една од најавите, нели, дека така албумов ќе се промовира низ повеќе свирки во повеќе клубови, да, само во Скопје или ќе бегат и низ Македонија? Така, ќе се потрудиме и да нешто направиме да биде тоа и значи низ цела држава, ако не и пошироко, здраве Боже. Али беше, да, идејата беше, значи не да биде ова промоција и онда ништо више, него секоја наредна оваква свирка да биде својна промоција на тој материјал. Го свирите истиот материјал постојано на не промоцијата или малку шарате, знаеш, различно концепцијски, бидејќи ако дојдат, да речеме, 50% истите луѓе, сепак да доживеат нешто поинакво, така? Не, ние сме као шоу, значи као театар, као представа. Значи, функционираме така како што, па, мислам, нека е најфино така, значи, идеш, правиш одредено, значи ние работевме на оваа свирка кои 2-3 месеца веројатно. Неле више му достави. Достави се, ама. Да. И уште па. Заедно спремавме моја да свирку со тројка. Ни 6 проби направивме за овакво, они уште пред 3-4 месеци пред тоа почна. Мислам, добро квалитетот се разбира, но нормално се познава по тоа, ама. Ама ти беше стоан задоволен исто. Супер беше таа свирка, беше супер. Сам тоа е она, тоа е друг скрос ниво на зезање, на так, она, на смешки, а ова. Да, е... морам да кажам, нека и за прв пут свирав контрабас во бенд. Значи се не никад. И покрај тоа што цел живот свирам контрабас, тоа и го учев, тоа го завршив, али никад не сум свирал во бенд. Знаеш така, са имав шанси. А што се тиче тоа, сакав да кажам, нека, значи материјалот што го свириме,
е, значи се нови аранжмани на песните што више сите си ги имаат по дома и ја стално го нарекам неофициалниот прв албум. И дел од овие, значи нови песни, меѓутоа не се пак така како што се на албумот. Значи се тоа нови аранжмани, се тоа звучи другачие. Значи... Ја тоа го викам лаунџ верзија на. Е така, нова верзија на лаунџ лајв верзија. Е, одлично, супер. Ај, ај да разрешиме една мистерија, го зачнавме мовезот пред некој ден со Неле. Излезе едно време и тоа во официјални македонски медиуми дека Be The Fish издал албум на српскиот пазар и тоа ми беше малку чудно. Озбилно? Да, сериозно. Ја не си чудо. Пред година и пол, две и тоа, тоа беше периодот кога на Крос Радио аха, така, да. Прво место освоите, нели, со беше сингл на годината The End. И излезе таква некоја информација во печатен медиум и баш ме зачуди зошто дички да се обучиле, како, знаеш? Знаеш што, ја имам информација да B92, веројатно екипата на Крос Радио B92, многу често, значи, пушта Be The Fish, многу често. Така да може да нешто такво, ако се десило, знаеш, преку нив, да нешто, мислам, да помислиле ради тоа што веројатно они пуштале така почесто, па да некој поврзал напрел, мислам. Сега се чеш спекулација, така. Да, да. Не, нели, ова е твоја работа, ти како, нели, она, подобра координација со новинари, што ќе излезе, како ќе излезе целата слика. Мада, исто са има, например, исто има муабет дека имаме Simple од Asian Dub Foundation у некој трак и исто така дека свириме и Карма Комана од Massive Attack на албумот, ја никако да најдам. Не, ја не чува го спори. Да, не знам која. Кога да финташ, веројатно се збунат, се луѓето прават забуна, мисля дека никој нема шанси кај нас живо ситар да да има овакво, ори, веројатно е првиот албум македонски кој што има уживо ситар сега. Да, имам ситар од Лондон, ми го донесе Марија, е, супер, баш тука да има посветна, и, и песната има. Супер, одлично. Добро, ај, мене концепцијски ме интересира овој албум. Каква музика свири Be The Fish? Убава. Супер. Тоа е тема ми се допаѓа, мислам доста тука завршува, со да. Да, тука завршува приказната. Сум го прочитал и сум го чула да. Во тебе и затоа и го па потегнувам као прашање. Он као филозоф веројатно ќе навлезе во зоби. Ама се уште не имам да, уште не. Треба да умрам, да. Да, и треба да умрам. За да стане слава, нели? Али веројатно он љубле да во тоа што значи се убава и зашто убава. Знаеш, така да има тоа нема крај во принцип, али сакав да се тргнам од условно кажано стилови, мада тоа е нешто што едноставно мора така да функционира за да се продава. Еве едно од тие најбитни песни, една од песните која има целава прича околу целиот албум, значи таа една да не мора целосно да демистифицираме, ама има таа Red Violin која ќе се забележи пошто трае 9 минути. Таму имаш концепцијски, знаеш, неговото видување на на периоди у музиката, тука се вклопува некаква приказна за вонземјаните кои се симнуваат да ја бараат музиката. Тука е омотот кој што има, нели, 4 различни наслови, насловни страни, кои што сите у тој концепт влагаат се, се дека на секој наслов, на секој омот ќе најдеш прво концептот на вонземјаните и друго концептот на LP кавер, секаш кој кореспондира и со, со целиот, целата приказна на албумот, но и со времињата, речеме, ја го сега не може да слушате и да видат, ама еден од тие ова е тотално, мислам, не, ти кој ќе го видиш ова, на што помислиш, на која деценија помислиш? Pink Floyd. Не, 70 ти помислиш, знаеш, така да... Мене 50 целата... ми е, малко. Добро, 50 ти многу се посмешни. А мислиш Марс Атак, па она човечиња? Па не, имаш, знаеш, 50 ти се многу, не знам како, како да не си гледал омоти од 50 ти, има се прилично не софистицијални. Тие шо гледам студија се страшни. By the way, ја би сакал да спомнам, значи ние, ја барем, тргнав со една приказна баш околу тоа, значи за некои другари од From Outer Space. Меѓутоа на крај не испадна се така како што овој замислев, али испадна така како што испадна и супер. Супер. Ово интересно е пен човек да се избере кој умот да си го стави, да речеме за пролет го избира овој, за лето овој, за есен, за зима, знаеш кој што. Да, колекција за колекција. Не знам, ја тоа моја навика, знаеш, на кога слушам оригинален, нели, без разлика дали плоча или диск, си кога слушаш, не знам тоа, ја барем го правам, тоа прем повеќето љубители. Го гледаш, не, го прелистуеш омотот, знаеш, она. Така да ова некако ти освежување кога се досади од едниот си го стави. Супер, да. Ова е новиот албум на Be The Fish. Да потрае, да потрае.
Да, па имаше и на промоцијата криза, што е сега работа со 4 албума. Да, одиндаш, бе, нема, бе, нема по 4. Да. Супер, одлично. Кој фина тишина. Добро, спомнавме многу теми, а не ги разглобивме баш, дека сте личеле на Asian Dub Foundation, дека свирите, а не ми дадовте конкретни дати. Ајде поред да ги разграничиме тие работи. Значи, ова е прво издание на Egoist. Мислам дека, ајде со Неле малку следати Калап, како Калап беше, нели? Калап, 002 е Калап. Мисля, чини многу брзо на 20 ќе биде промоцијата. На 20 треба да биде промоцијата. 100% не е сигурно, ама треба тоа да се сега да се утре за утре се дефинира дека на 20 во медиум. Да, во медиум дека треба биде. Тоа ќе биде промоција само за, мислам, само за новинари, за новинари, за друштво, знаеш, на денска промоција. Ќе биде промовирано CD-то, CD-то е омотот овој пут него правев ја. Ќе биде у Digipak варијанта и ќе под, да речеме, 10-тина дена подоцна ќе има и свирка која, на која ќе се промовира бендот со албум. Најавивме 4 изданија, другите две? Едно сигурно е мое, едно е сигурно мое. Канон реге што свират бендот се делот Egoist Records, официјално се делот, фактички јас свирам со нив како некаков даб селектор, не знам што. Електронешто. Нешто со миксети. И они ако се ажурни ќе снимат албум и ќе го издавам и нивниот, така да тоа се сигурните нови две изданија. А може да и поише ќе имаме до крајот на годината. Кој знае? 4 пати ќе гостуваш овде, нема да ја. Убава музика, свирите, Огнен, ќе се вратам на тој момент. Се сеќавам на тебе, веројатно и поголем дел од слушателите на Бенцона, бендот од 90-тите години, каде што сепак со таквиот концепт тогаш спаѓаше во, да речеме, условно таа тогаш македонска музичка сцена, барам според поставата и музиката што ја свиревте. Токму затоа ми се свиѓа овој момент, свириме убава музика, затоа што секогаш македонската музичка сцена влечела кон некаков правец и горе-долу добивала некаква етикета дека е ваква или онаква, а ова некако ми звучи безвременско, е вака малку претенциозно да го кажеме. Кој беше моментот на еволуирање од тогаш, тогашното музицирање до ова денес? Знаеш, има 10 години дистанца. Има 10, да, има 10 сигурно. Вака сега, значи Бензона е дефинитивно најдобриот состав во кој што сум свирал, веројатно ради тоа што сите имавме по 16 години. Бензоно, значи имаше неколку периоди овој на стварање на музика. Првиот беше, значи, баш таков, она етикета ова Македонија, мислам, пеевме на македонски, така звучеше целиот тој материјал. Јас барам се сеќавам така на вас. Меѓутоа, после тој вториот материјал што почнавме да го правиме на англиски, уствари можда и многу поблиску до ова него што било до тоа, знаеш. Така да еден период нешто се деси тамо и ние почнавме да правиме нешто сасем друго. Од тогаш, значи, од кога ни се распадна тој состав, јас си купив компјутер и тргна ова како што тргна и стигна до ова са што е у принцип. Али, значи, тоа е и мање више и прашањето зашто на англиски, затоа што еден период ние на македонски правевме, немаше никаков проблем, мислам, нити текстови, нити проблем со пење, мислам, јазикот ни е супер и све окей. Али почнавме на англиски да правиме и онда остана на англиски, знаеш, као избор. Тоа, знаеш, некои би го поврзале со пробивање на некои бариери вон Македонија. Па не, ја прво, значи, сметам дека во Македонија има барем 50%, ако не и повише, луѓе што зборат англиски, така да тоа не е проблем. А музиката ја правевме не за Македонија, него за цел свет и пошироко. Со пријателите од горе, нели? Добро. Исто, уште една мистерија да ми разрешиш, кога се спомнува Bait & Fish, са субјективно, барам јас, го поврзувам со тебе. Okay. Од секогаш сте бил бенд, си започнал како Bait & Fish, како трговец поединец, па, знаеш, го оформи бендот, бидејќи сепак овде фигурираат и Валентина Миновска и Нена Тонкин.
Точно, да. Ова, ние со Вале и со Ненад сме, значи, од сам стар, значи, со Ненад свиревме у Бензона. Mm-hmm. Вале му беше девојка на Гачо, он ни беше, као условно кажано, менеджер. Така да, ние сме заедно, значи, 10 години, може. Mm-hmm. Не требаше многу да помине, значи, од кога почнав да работа сам, да ја викнам Вале, затоа што ми треба женски вокали, затоа што ми требаше драматургија, дешавке, значи, приказна ми требаше у песните, кај што има поише карактери. Mm-hmm. Така да улета Вале, Ненад никад не прекинал да свири, мислам, он и си работи самостојно, малце по електро, од сето тоа што ние го правиме, али како и да е. Значи, тие луѓе од увек биле околу мене, значи, ја почнав сам, али они се стално тука, сега останавме тројца, значи, Лјупа си отиде, така да останавме баш тие луѓе што цел живот се знаеме, така да и ако има некој проблем, многу лесно тоа се решава, затоа што сме заедно 10 години. Мислам, пред се приватно може да се средат работите по-лесно. Сакам да спомнам уште двајца што свира на албумот, тоа се Михајловски виолина свираше и Ивица Ивановски тромбон, бившиот тромбониста на Супер Хикс. Така, супер. Добро, и ајде да го заокружиме муабетот со едно длабоко новинарско прашање. Црпењето на инспирација повеќе од градот или од музиката која ја слушаш? Дали од моментот на живење во овој наш град кој го сакаме или го мразиме, понекогаш вака, понекогаш онака, или пак сето оно што, не знам, влија и инспирира од музиката која ја слушаш изминати години? Музиката сигурно највише, тоа дефинитивно. Градот исто така дефинитивно, пошто на многу места и се спомиња градот овака или онака. Тоа ствари што е битно у сите овие работи, дека се работи за љубов. Значи, без разлика кон што, се работи за љубов. И... Ја би си земал дозвола, пошто прилике сум го слушал албумот подушно само за настанување. Беше тука дека се правеш. Ја мислам дека највише он црпи од контакт со луѓе, у принцип. Знаеш, тоа мислам дека таа инспирација што неа приметува, што јас сум ја, знаеш, дека... фактички тој хуман контакт највише придонел да звучи ова како што звучи. Односто да има таа, да речеме, приказна, не знам, да има таа мелодија која што има, не знам што. Тој тоа, у принцип, она, појма неам. Добро, некој славен музичар на времето рекол да се зборува за музиката, да се танцува како, да се танцува за архитектурата, како беше, така што издават. Тешко е, да, секојаш да се објасни. Не, ја можам да кажам оно што конкретно се дешава, ама така нема да ми интересно кој ќе слушаш по оваква музика, да пак не нам би друга слика. Добро. Не е ни битно ствари на крај. Да, или те фаќа музиката, или не те фаќа, мислам да те зграбуе за уши. На крај на тоа се свиде, изгледа. Добро, ај ќе останеме малко мистериозно, делот нема да го тргнеме. Окей, фала дечки за гостувањето вечерва. Ние продолжуваме. Со слушање на Look Up застанавме некаде кај четвртата тема Every Time, па ај вие представите ги зашто ја. Значи Every Time е, тука. Да, четврта песна, веројатно. Може малечко приказна околу нив ако има. Да, Every Time им се свига на луѓе што имаат повише од 30 години. Ја сум таа група. Да, и брат мист. Добро. Ој, значи Every Time е исто така љубовна прича како и повеќето на албумот. Mm-hmm. Ако почнем од почеток, првата Everybody Says е најблиско до Битлз и од све тука што се дешава. Беар некојата баш приказан за градот и за се она што се дешава во нашата држава. Can I Really Help е приказната у ствари што се случува со тебе, значи Al de Pal, иначе другарот од сгоре ме праша, значи што ти се дешава тебе во животот и можам ли да ти помогнам. А после тоа ја на него, дали можам да му помогнам и така. Значи, сайт Б, што не ја спомнавме, дека има две страни, као класична овој LP или касета. Има Марија. Марија е девојката која што ми го донесе ситарот од Лондон. Пуно фала за тоа. У наредните две исто така има ситар, The Love. Crazy People, исто така, доста близка трака до Битлси. Red Violin е у ствари песната што ги спојува мања више стилски, да речеме, сите овој предходни песни на албумот. И што кажуваат Маршанс на крај? Маршанс викаат, па добро ви е овде, али па и не ви е толку добро, ние ке си идеме, а и ја заедно сум. Ја ме бонја рама.
Али си одат со албумот на Бејда Фиш горе. Да, дефинитивно. Ја идам со нив заедно. Океј, фала уште еднаш, продолжуваме со преслушување на Lookout Бејда Фиш. Radio Ravel 96 FM. FM. Mezanin. Mezanin, mezanin, mezanin. I'm wrong. No!
my sweetness, walking without rest. Man, I was talking to some people, they never knew what I'm yearning for. Connecting on the net, misguided me, and I kept on cruising more. And here I was in Asia, they gave me a lot of things to try. I'm messing with my head a while, it didn't help to find my style. Eden, dva, tri. Mezanin. Like tied and dressed.
Radio Ravel 96 FM. You crazy people. Crazy, crazy people. Like this, it ain't going well. Listen, listen. You're all afraid of the dark. Mezzanin. Međuprostor na Radio Ravel. Лондонскиот ситар наистина фантастично звучи на албумот на Be The Fish, насловен Look Up. Веќе сме во втората половина од нивното првенче, насловено токму Look Up, ги слушнавме темите Maria, The Love и Crazy People, а до крајот ни останува она тема што за која Огнен кажа дека е на некој начин сума сумарум звуковно на целиот албум, насловена Red Violin Theme, и на крајот слатката и кратка тема Martian, со што ќе го заокружиме ово издание кое го подпишуваат заедно Огнен Анастасовски, Валентина Миновска и Нена Тонкин, подпомогнати од виолината на Михајло Михајловски на неколку теми, како и од тромбонот на Ивица Ивановски. Инаку, како што спомена и Нели Огнен, се работи за издание кое си има вкупно 4 омоти, можете да бирате кој да го ставите за кој период од денот дури. Инаку, албум кој деновија веќе можете да го пронајдете во сите релевантни музички продавници во нашиот град и во држава. Ми се чини дека неговата цена е символични 300 денари. Океј, тоа би било тоа. Одиме со последните две теми кои го заокружуваат Look Up на Be The Fish, насловени Red Violin Theme и Martians. Уживајте!
you play for me, my red violin, some beautiful tunes that heal in my space machine. Could you play for me, my sweet violin? Did you shoot me string lips and a few things I haven't seen from my space machine. Come down, come down, oh my red violin. Tell me why.
my red violin. Devedeset i šest FM Mezanin. Mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Намерно го завршуваме вечерашното 184-то издание на Мезанин, 5-6 минути порано, со цел звуците од првиот новиот албум на Bay the Fish, Look Up, уште долго да озвонуваат во ноќта. Ви посакувам пријатна ноќ. Чао-чао. No Britannia Hotel. That's the prostitution hotel. Free speech.